muzički filigrani. Slušate muzički filigrani na Radio Bela. Добро вечер на сите наши слушатели, обожаватели на нашето радио Пела, кое се емитува на фреквенција 96,8 FM и на интернет портало radiopela.mk. Продолжуваме со нашата емисија Музички филиграни, кое се емитува директно секој четврток во 20 часо. Да напоменеме пред самиот почеток дека сите слушатели на нашето радио можат да зема учество во емисијата со поставување прашања па и музички желби од страна на нашите гости, и тоа на телефоните 048-550-745 и 077-564-555. Е, сега рете да ги представиме нашите вечерашни гостинки, музичката или пеачката група Преродба од Прилеп. Добре ни дојдовте на сите во нашата емисија и дали се чувствувате пријатно во нашето студио? Одлично. Лиле, ја ќе те замолам да ни ги представиш дамите кои што ни се наши гости. Дали можете ли кажеш име и презиме на дамите кои што ни се? Само да напоменам дека овдека се дел на членките од пејачката група. До мене е Милева Јовановска, Лиле Ацеска, Горица Гелева, Даница Јосифовска, Марија Михајловска, Маре Стојановска и Мита Петковска. Лиле Гюргиевска, вие сте председател на Сдруженијето Преродба. Преродба постои од кога? Преродба постои од 2006 година. Во септември прославивме 12 години од нашето постоење, со многу работа, со многу љубов, со многу труд и со многу залагање на сите членки во Сдруженијето. Пејачката група не случајно денеска е викната во нашето студио, затоа што покрај сите активности што ги имате, а че ни кажете кои активности ги обавувате, верувам дека е една од најактивните во последните неколку години. Да. Пејачката група е формирана со самото формирање на Сдруженијето. Во сите овие години имаме некои видоизменувања на членките, меѓутоа, сите тие со голема љубов се дел на ова пејачка група. Многу работат, тоа слободно можам да го кажам, па тука и затоа и успехот. Учествуваат на многу манифестации, може да набројам неколку. Да. На Костенијадата во Поречијата, учествуваат на поречките средби, биле дел во Црна Гора, во Подгорица на еден проект. Во Албанија биле, низ Македонија нема град во кој не биле, и од сите тие места донесле благодарници, дипломи и голем број на пофалби. Која координира пејачкава група? Во моментов Лиле сега во последниве две години ни е координатор на пејачката група. Имаме и асистент за надополнување, односно улеснување на работата на координаторот. Меѓутоа, целата пејачка група е заедно. Тешко е да се координира дамиве? Не, воопшто не е тешко. Имаме разбирање меѓу нас. Се усогласуваме, се договараме. Кај ќе пееме, шо ќе пееме, кај ќе одиме. Што најчесто пеете? Најчесто преферираме староградска македонска песна. Музика, да, музика најмногу. Побарање, зависи кај настапуваме и таму како ќе побара, така то ќе извежбаме. Така да. Секогаш вака прекрасно изгледате, вака облечено кога настапувате? Мислам да, затоа ќе кажа гледачите, ама јас мислам да. Девојките од моите, од моето, јас што ги водам од Преродба пејачка група, се најубавите во Прилеп. Би сакала да ги искористам овој момент. Дел од пејачките не се присутни, се на бањи поидени во Негорци. Да ги поздравам многу и многу ми е криво што не се тука. Се надевам може би и не слушаат. Следна прилика. Да, бидејќи како што рече Позаровски, оди радиото во живо, оди преку интернет, оди преку Facebook, не комуницираат и контактираат многу луѓе. А бидејќи ова е музички филиграни, најубава е песната. Ајде, која песна прва? Прва ќе испееме Македонија земјо мила.
Колку векови во темнина си била, колку темни сказни знаеш, земјо мила, колку страдања на рамена си збрала, колку жртви ти за слобода си дала. Знае сродот вечен, знае си о свет, кога вардар печел, мил робска клет. Колку света сила гори твој се зби, колку биваш мила, земјо мајко ти. Колку векови во темнина си била, колку темни сказни знаеш, земјо мила, колку страдања на рамена си збрала, колку жртви ти за слобода си дала. Знае сродот вечен, знае си о свет, кога вардар печел, мил робска клет. Колку света сила гори твој се зби, колку биваш мила, земјо мајко ти. Колку биваш мила, земјо мајко ти. Дали пејачкава група Преродба има излезено надвор од Македонија негде? И дали имате некаква награда освоена? Како што споменав, 2012 година бевме во Подгорица, во Црна Гора. Покрај другите активности, во музичкиот дел настапи дел на членките од пејачката група Преродба. Пофалбите беа големи, добивме диплома. Тоа беше по проект финансиран од Министерство за надворешни работи на Република Италија и затоа нас многу ни значи. Минатата година беа во Тулминец во Албанија. Исто се представи со македонски народни песни пејачката група и исто добија благодарница на која посебно сме горди. Покрај тоа што Преродба како здружение е вклучено во еве ове одржувањето на македонската народна музика, вие имате други активности, односно јас би прашала што е основата на постоењето на здружението Преродба? Па, гледајќи не дека ние сме повозрасни, наша цел сметаме дека е пренесување на традиционалните вредности на помладите генерации. Зошто во овие времиња на брзо живење, како да забораваме на оние вредности, да забораваме на нашите корени од каде ние всушност и потекнуваме, колку големо богатство имаме. Па затоа и мисијата на Сдруженијето ни е да ја пренесуваме традицијата на верските празници, на обичаите, на песните кои се следат на тие празници, па и вака да се дружиме, да имаме нови пријателства. Исто така во делот на традицијата, како што спомнав, одбележуваме Бадник, Божик, Василица, Тримир, кои, да кажам, само во Прилеп по се изгледа, се уште се негува во делот на Македонија. Иван ден, односно кај нас познат како тајане, бојане, со месење на кравајчина, со бомбончина и така. Значи, голем е спектарот на настани, на активности кои ги имаме, меѓутоа да одвојаме те така само некој. Јас пак би рекла, песната пред се. Бевте на Костенијада сега, нели? Запејавте ли таму нешто? Да.
Да. Учествувавте? Да, учествувавме и во ората, и во песните, и во се. Таму само свире, а не пее. Mm-hmm. А ние, тие свире, ние пеев. Е, ајде да слушниме тогаш како пеевте. Сега Петко Скамита ќе ни се представи со песната Тешко мина, доктор. Тешко мина мојта младост, докторе, што заљубив хубава мома. Се љубевме три години, докторе, легна мома, се разболе. Се љубевме три години, докторе, легна мома, се разболе. Болна лежи и ме моли, докторе, да је купам силен отров. Ова срце не ми дава, докторе, мој то ливе да го отројам. Ова срце не ми дава, докторе, мој то ливе да го отројам. Ако ми ја излечиш, докторе, многу злато ќе те дарувам. Ако не ја излечиш, докторе, ја со неја ќе легна. Ако не ја излечиш, докторе, ја со неја ќе легнам. И на гробо да ни посадите бела роза, црвен трендафил, и на каменот да ни напишете љубов тука почева. И на каменот да ни напишете љубов тука почева. Браво, браво, кога ја слушнав првпат оваа песна, морам да признам пред слушателите дека многу ме потсеќа на македонски Ромео и Јулија. Па и така е скоро. Да. Песната е стара сигурно илјадници години. Па сигурно, ама сега е обновена. Да. И препејана. И препејана. Така. Е, тука сега ми е прашањето. Како го правите изборот на песните кога сакате да настапувате? Се усогласуваме сите. Значи, сите од пејачката група, познавајќи си ги своите можности, дават предлози на песните. Ги пуштаме да слушниме како е оригиналот за пеење, пробуваат да пеат, секоја песна не ми им лежи. Така да, она што ја чувствуваат како своја, што можат да ја испеат, одма ја прифаќаат и така изборот на песните заеднички. Репертуарот е колку богат? Лиле? Многу. Колку песни знаете да испеете, онака добро да ги спеете и да се представите? Па, бети, јас отко сум во преродба, не можам многу да кажам, пошто две години сум сонив и ги водам. Може да има до 40 на песни да се испеат. И сега, тие песни, ние зависи кај одиме, на кој место настапуваме, кај е концерто,
таму и ги, така и ги определуваме, така и се договараме спрема самиот настан. Например, кој ќе одиме во поречијата, еден дел, кој ќе одиме на долненските средби, друго. Таму претежно мита настапува на долненските средби, пошто нашето здружение, нашата пејачка група, сама се финансира, кај што одиме сами. Финансирате и, за превоз, да, така, за учество? Превоз, така, немаме носија народна и на доменските средби мита ни учествува сама, пошто можеме само толку да си возможиме. Еве, не гледате, немаме и музика. Тоа сега ќе прашам. Јас би сакала како апел сега, ако некој не слуша и сака да се приклучи со нас, да се дружи, да ни помогни во нашата работа, да ни свири една хармоника, една гитара, не треба многу, само желба. Овдека ние немаме координатор со музика, некој стручник да кажува за тоа. Јас и јас најмалце. Ама успеваме. Ето, вие на соло, така? Како капела. Да. Успевам. Сега компјутерите, пуштаме музика, има и така. Си исполнуваме желбата, што сакаме да имаме, да пееме. Што не ни било исполнено. Техничари, имаме ли луѓе што не следат на Facebook? Да, да. Што велат? Прекрасно и браво, честитки. Така. Бидејќи пак ќе речам овај музички филиграни, верувам дека слушателите најмногу сакаат да слушаат кај што пеете. Верувам дека еве ќе се јави некој кој што ќе сака и да ве проследи со музика, но вам искрено, драги дами, не ви треба музика. Вие толку во пеете што музиката не ви представувала ништо за вас. Така да, искрено и од срце, ја верувам дека и нашите слушатели тоа ги чувствуваат, така да следна песна. Седенка се збира. Ајде. Седенка се збира, мама не ме пушта. Седенка се збира, мама не ме пушта. Мама не ме пушта, на седенка дидам, на седенка дидам, слибе да се видам. Слибе да се видам, оти војник чоди. Слибе да се видам, оти војник чоди. Оти војник чоди, време три години. Време три години, па и шест месеци. Мама тате вела, тај да вечераме. Мама тате вела, тај да вечераме, ај да вечераме, па да си легниме, ај да вечераме, па да си легниме. Сите позаспаја, мене сон не фаќа, сите позаспаја, мене сон не фаќа. Мене сон не фаќа, на седенка дидам, на седенка дидам, слибе да се видам. Излегов во дворот, слушам жални песни, излегов во дворот, слушам жални песни, слушам жални песни, песни за разделба. Слушам жални песни, песни за разделба. Браво, браво, браво. Ова песна пред три години ја прикажавме како маска прво на нашиот карневал на Прочка, каде добивме благодарница како највозрасна група што учествува на нашиот карневал. Пред две години на карневалите во Мокриево и во Куратица освоивме една втора и една трета награда. Со истата оваа песна импровизирана во настап. Тоа значи дека учествувате и на карневалите ширум Македонија и надвор од Македонија? Да, учествуваме и од сите тие карневали сидиме со некоја награда. Прва, втора, трета. За и можам да кажам дека на сите карневали до каде сме учествували, ние сме највозрасна група. И најдобро прифатена, со голем аплауз и со честитка од жирито.
Но преродба не се само овие дами што ги гледаме тука, преродба колку членови броји? Во моментов имаме 60 членки, распределени сме во групи спрема активностите кои ги работиме, така да секој од групите си има координатор и асистент, председателката си олесни работата. Сите тие се како едно семејство, сите сме семејство тука. Сите знаеме кој што треба да работи. Некогаш еден поглед е доволен за да знаеме кој што треба да направи. Затоа успехот е, го имаме. Зошто не е преродба поединец. Преродба е целото членство. Значи, некои се занимаваат со храната и традицијата, некои се занимаваат со песната и традицијата, македонската традиција. Хуманитарните акции се тука. Е, токму тоа сакам сега. Хуманитарните акции. Значи, од самото формирање на Сдруженијето, па можам слободно да кажам дека секоја година по две акции спроведуваме во заводот Водимир Капија, облека, обувки, исто и во семејства. Благодарение на вас на новинарите, често пати добивам информации на кое семејство што би му требало и во границите на нашите можности ние секогаш излегуваме во пресред. Така да годишно спроведуваме сигурно од 8 до 10 акции. И во текот на сите години. Честитки, навистина, луѓето имаат потреба од среќа, имаат потреба да им се обратите со некакво внимание, односно тоа е можноста на тие здруженија и постоењето на тие здруженија. Но, јас би ве запрашала во рамките на тој дел, бидејќи рековте дека добивате многу награди, кои награди вака ви се подраги? Или има ли некоја награда што е подрага како награда? Или награди се награди и навистина сите се драги? Сите се драги, бидејќи во сите тие сне внесле поголем труд и сите ни представуваат некој задоволство. Во минатата година ја имавме маската вдовиците од Мртовечко Сокаче за прочка. Јас сум девојче од Мртовечко Сокаче. Читајќи ги сите оние личности, се вратив 50-тина години назад во детството и навистина, бар мене лично ми е многу добра маска таја. Но и сите останати си имат своја тежина, своја убавина и сите биле наградени. Не можеме да одвоиме некоја посебно. Домајкинот на музичкава емисија Музички филиграни праша дали учествувавте надвор од Македонија, кажавте дека сте биле во Пустец. Има ли некои други места кои што ве побарале надвор Македонија? Зборувам за соседните држави во Србија, Бугарија, Грција. Сте учествувале ли некаде на тие места? Да, само не имаат побарано. Не можеме да учествуваме како што кажав Прајкерска. Од финансиски, да, сами Тичин. Се финансираме, да, и затоа не можеме да учествуваме. Во Бугарија бевме повикани, така да одложивме, не може. Нешто што не може. А како е доживувањето кога ќе се сретнеш со македонците надвор од Македонија, односно во Пустец, со оглед на тоа што бевте рековте дека ги бирате песните, онаму каде што настапувате. Што сакаат тие таму беа, да слушнат? Еве и сите овие тука што се членкиве беа и тие го сакана како кажа нешто. Значи македонците воодушевени се од нашата македонска музика. Тие се приклучија со нас. Со нас беше и Ливанта Нанева и Тони Оцевски ги носевме. И многу млади, многу ораз изиграја, многу убав помин. Бевме поканети за наредната година. Само годинава не отидовме, оти ние сакаме, па и да минуваме не само на едно место. Јасно, па јасно. До година, па таму, па сигурно, било сигурно, како. Сигурно. Сигурно сега ќе ни изберете нешто од вашиот репертуар, кој што, верувам, е богат, еве, рековне 40 песни кои што се провлекуваат. Еве, за нашите слушатели, ајде повторно нешто специјално од вас. Ајде, гледај ме, гледај Либе. Гледај ме, гледај Либе, гледај ме, гледај. Гледај ме, гледај, ах, верно Либе, уште денеска. Гледај ме, гледај, ах, верно Либе, уште денеска. Денес сум тука, Либе, денес сум тука.
Денес сум тука, ферно либе, утре ке одам. Денес сум тука, ферно либе, утре ке одам. Партизан чо дам, либе, партизан чо дам. Партизан чо дам, а ферно либе, славе планина. Партизан чо дам, а ферно либе, славе планина. Отам че гледам, либе, отам че гледам. Отам че гледам, а ферно либе, славна бебарца. Отам че гледам, а ферно либе, славна бебарца. Славна дебарца, либе, славна дебарца. Славна дебарца, ферно либе, се изгорена. Славна дебарца, ферно либе, се изгорена. Я изгорея, либе, я изгорея. Ja izgoreja, ferno libe, kleti fašisti. Со оваа песна настапивме во Битола на денот на ослободувањето. На Битола бевме поканети пеачкава група и оваа песна. 4. ноември. Да, 4. ноември. И таму оваа песна, значи песните ги бираме према на... Настанот. Така, настанот. Што е настанот. То, и, така, сме многу задоволни. Аплаузот многу ни значи. Ни беа презадоволни сите ни честита за овие песни таму што настапи. Еве аплаузи честита. И ве прашам јас каква е соработката со при како вас пејачки групи? Пример еве во Крушево, Битола, други пејачки групи има веројатно или пензионерзи. Каква ви е соработката со тие групи? Дали соработувате? Соработката ни е добра со пензионерите од Прилеп на ниво шо вели Мари. Во една средба со пензионерите од нашиот град од Прилеп се сретнавме со Битолчан, ја продолживме со нив, се сретнавме со Шкипјани, сега и со нив. И добивме покана за во Кичево, бевме во Кленоец. И сега и тие ќе ни бидат гости. Таму се сретнавме со кичевчани на нашиот концерт на 25 декември што ќе биде пред новогодишнио, ќе бидат и тие, па повелете и вие. Благодариме, тоа секако ќе го подискутираме и ќе го најавуваме почесто за да им остане во глава на прилепчани на сите оние што не слушаат. Ајде прашаме техника да не ги бараат овие дами некаде во диаспората. Некој да не плати. За срци на многу. Да, да, верувам, верувам. Се кога станува збор и за традицијата и она што вие го правите поврзано со сите овие одбележување на празници, јас пак би се навратила, песната е секогаш присутна. Значи ли тоа дека е поврзано помеѓу песната и одржувањето на обичаите? Секако. Почнувајќи од домашните слави. Гостите јадат, пијат и пеат. И песната е нераскинливиот наш дел. Исто и ние, кога славиме Бадник, па Божик, па Тримир, секој од тие празници си носи одредена песна. Ние прво тие песни ќе ги спееме, да се подсетиме на нашата младост, да пренесиме, како што спомнав, на помладите, а потоа пејачката група води, а сите ние останати, по нив продолжуваме со песната. Да, нераскинлив дел е традицијата и песната. Има ли некои песни кои што се поврзани со обичаите? Ги пренесувате ли на помладите генерации што се вклучуваат? Вели две години е вклучена само во преродба. Се пренесуваат ли така лесно тие обичаи, односно тие песни поврзани со обичаите, како што е Иванден и така натаму, како што ги спомнате? Мислам дека
во изминатите години како тоа да се запостави. Меѓутоа, во последниве 2-3 години гледам и слушам дека бабите се почесто му ги пренесуваат и обичаите и песните на помладите. Многу сум задоволна, бидејќи сега работиме проект точно за празниците и обредните песни во Прилеп и Прилепско, финансирани од локалната самоуправа на Општина Прилеп. За Иван ден го имав не точно онај настан, па за джумче, па тепсија, па песната ја пеја, па чека ја крвајчината да бидат месени, печени. И многу бев изненадена кога сите дечината ги имаше поприлична група на 5-16 дечина, сите ја знаја песната. Кога навестивне дека сакаме да имаме реставрација, да кажам, на тој празник доста заборавен, бабите од дома си ги спремале внучината. И сите ја знаеја песната. Го знае и обичајот како треба да биде. Многу бев пријатно изненадена. Ама овие не се баби, овие се дами. Да, дами кои што навистина јас вредат. Јас ги викам девојчиња. Или чупина. Девојчиња, да, да. Чест, со вакви ангелски гласови, јас верувам дека е тоа така. И затоа песна ве мола. Ајде сега ќе докажи мита со незиниот глас. Ајде. Кирјана. Вино. Продава на кирајџи лелене дава на кирајџи не дава леле на стојан вино леле продава. На Прилеп секоја година организират на Свети Николски сарми правење. Е, сега имам гледано еве повеќе години дека многу жени распејани сармите ги прават. Дали некој од вас учествувал на... Сите. Зато како да ме препознав. Толку распејани сте, значи... Од самото почнување на виткањето на сармите, бидејќи Прилеп... 80% од населението го славиме Свети Никола, па си го, па општината го зеде како патрон на градот Прилеп, а и сите ние се приклучивме како здружение тука во виткањето на сармите, значи од самиот почеток на виткањето на сармите, здружението Преродба е дел.
2008 година исто така бевме дел на овие Свети Николски сарми, кога Прилепи Македонија влегоја во Генисовата книга на рекорди со 80.191 посна Свети Николска сарма. И овај рекорд досега никој не успел да го собори. И смислиме дека ние ќе останиме навистина во Генисовата книга на рекорди без да бидеме соборени. Нашите Свети Николски, Прилепски сарми, никој не ги прави така ситни. Ние сме препознатливи по тоа. Тоа е умешноста. Поради тоа и добивме трето ноемвриска награда. Да, на општина Прилеп, да. А, значи, Сдруженијето Природба беше водилка во правењето на сарми во тој период, така да сите овие години. Така. Сите овие години, од самиот почеток, се надеваме и ова година, веќе се ближи Свети Никола, сите сме спремни, со радост го дочекуваме празникот, затоа што го чувствуваме како собствен, ако сите ние си имаме свои кучни слави, меѓутоа тој ни е празник на градот, на кој ни дати гости од другите градови, со кои ние слободно можеме да се пофалиме, колку знаеме да ги сработиме тие Свети Николски сарми. Имаше едно прашање пред неколку години на почетокот на навиткањето на сармите, новинарот, мислам од Скопје, не се ни сеќавам, радио, телевизија, не памтам, меѓутоа праша со какво машинче ги виткате овие олку ситни посни сарми. И јас свакам кажувам, а не гледам ништо во твоите раце. Е, моите раце, се реков, машинчето. И раците на сите прилепски жени. Беше пријатно изненаден. Онека има многу бравос на нашата Facebook страна, значи многу лайкови, многу срцина, упатени до, се разбира, радиото, да си се пофала, јас, ама да. Најмногу по заслуга ваша. Сето ова што вие ни го приредивте вечерва, навистина ќе не остани во големо сеќавање, ми е многу драго што сте вечерва наши гости, заслужено, благодарно и навистина верувам дека и слушателите уживаат во сето оно што вие го правите. 25-ти, спомна Лиле. Што ќе се случува на 25-ти, зошто е толку важно? 25-ти декември ќе биде нашиот втор концерт. Минатата година почнавме како Свети Николски, Новогодишен, Божичен, така ги скомбиниравме сите празници, па решивме да направиме еден концерт. И беше добро прифатен од нашата прилепска публика, и од гостите, пензионерите, пензионер пејачката група и од Сирма Војвода од Битола. Одлично беше прифатено и затоа решивме ова традиција да ја продолжиме ова година па и наредните години. 25 декември ќе биде нашиот втор концерт, како што спомнав. Меѓутоа во проширен состав на учесници. Ке имаме гости од Кичево, ке имаме гости од Штип. Покрај нашите битолчани, веќе со нив соработуваме, да, и нашите прилепчани. А сакаме да дајме една голема благодарност до локалната самоуправа на општина Прилеп, до центарот за Марко Цепенков, центар за култура. Да, бидејќи тие ни ја возможуваат салата во која ќе се одржи концертот без никаква надокнада, што за нас многу значи. И нивната поддршка, препознавајќи ја песната на нашите членки, на нашата пејачка група, кои, да кажеме, не се некоја група позната. Позната во музичкиот дел на... Во музичкиот свет. Да, така, меѓутоа, позната во нашиот град, во Македонија, па и пошироко. На дел на невладините организации во кои спаѓаме и ние, на пејачите аматери. Во секој случај го потврдивте ова како професионалци денеска кај нас. Благодариме. Благодариме. Јас ви честитам за сето ова, за овај труд. Колку време сето ова отсема? Ви создава ли терет, бидејќи вие сте сепак жени, домајкинки, баби, мајки и така натаму? Ви прави ли проблем ваквото дружење, бидејќи треба и да вежбате? Задоволство и име. Желбата. Ме интересира само дали
сте размислувале при толкав голем фонд на песни, што пријавивте и ги исполнувате, дали размислувате за видеозапис да направите? Или аудио, аудио еве? Тие секогаш прават видеозапис. Сегде кај што пејат и се снимаат и се сликаат. Не им треба видеозапис, одлични се. Одлични се. Размислуваме. Меѓутоа, финансите се проблема. Знаат дека финансите. Имаме снимено едно CD со две песни. Благодарност во ова прилика на точакот, ние така си го знаеме. Да. Кој ни пружи рака во неговото студио да се снимат две песни без надокнада и кој е отворен за соработка и понатака со пејачката група на Преродба. Меѓутоа, не сме размислиле дека сега е моментот да се сними. Па ние имаме уште време, сите сме уште млади. И днината е пред нас. Така да... Значи... Дали на 25-ти ланската година концертот, првиот концерт, ви го снимаја некој видео? Имаше снимено, да. Мислам преку локалната самоуправа дека беше снимено. И радио пеа? Да. Значи, сега и ова ќе остане како видеозапис за сите оние што го гледаат. Ова, сверувам дека ќе го споделат многу луѓе, ќе го слушнат квалитетот на една, јас би рекла, професионална, вие велите матерска, но една професионална група која што сака навистина да ја негува македонската музика и македонската песна. Времето многу брзо врви кога станува збор за песната, убавата дружба и убавите луѓе. Така велат. Ние овдека сме повеќе од 50 на минути, инако емисијата треба да трае 30 на минути, но не можеме без вас. Мислам, не можеме без музиката и многу ни е драго ваквата дружба и пред се што не посетивте тука во студиото на Радио Пела, кое што малко е одалечено од Прилеп, е се наоѓа во Кривогаштани, но ниту далечината не представува проблем кога станува кога е во прашање песната и велам добрите луѓе, така да речам, верувам дека и многу добри луѓе не слушаат, нека останат сите со добра мисла и нека слушаат добра музика и убава песна. Така и да ја завршиме оваа емисија, драги мои дами, кој што ви благодарам што ни бевте гости во музички филиграни. И ние благодариме. Повелете. Излегов да се прошетам. Низ Прилепските улици. Да. Излегов да се прошетам низ Прилепските улици. Таму го најдов либето со друго либе стоеше. Таму со друго либе стоеше, со друго либе стоеше, моите ни писма читаше, моите ни писма читаше, мојот го прстен мјалаше, мојте ги писма читаше, мојот го прстен далаше, тогаш го лудо проколна, девет години да лежи, девет години да лежи, девет постели да смени, девет години да лежи, девет постели да смени. Кога ке умра, мајколе, другарки да другарки да ме облеча.
музички филиграни. Слушате музички филиграни на Радио Белата.